почетокот на второто полугодие ја подели јавноста. По кој модел наставата треба да продолжи да се одвива во училиштата, дали онлайн или со физичко присуство? Дали омикронот ќе направи кластери во училиштата? Дали учениците да носат маски во училниците и колку тоа ќе им наштети на нивното здравје? Дали ќе се прави неделен скрининг на учениците? Кој тоа ќе го прави? Со овие прашања, дилеми и стравови започна вториот дел од учебната година. Непредвидливоста која ја носи COVID-19 ги прави институциите да имаат секакви сценарија. Новиот министер за здравство Беким Сали е оптимист. Вели дека наставата со физичко присуство ќе продолжи без оглед на рекордно големиот број на дневно инфицирани со варијантата Омикрон. Според нашите податоци нема да има потреба од изолација, односно онлайн учење во моментов, во овој период, затоа што епидемиолошката состојба се менува секоја недела. Ние врз основа на тие податоци носиме и нови одлуки и нови политики. Тоа значи дека од 1 февруари ќе се почне со физичко присуство во училиштата и ние како Министерство ќе превземеме превентивни мерки со скрининг, кој што ќе биде по случајност направена кај децата. И нормално, зависно од регионот, градот, општина, доколку се појави некоја можна нова епидемија кај деца, ќе превземеме соодветни мерки. За настава со физичко присуство се и од УНИЦЕФ. Затворањето на училиштата и спроведувањето онлайн предавања има своји влијанија врз децата, вели Патриција Диџовани, представничка на УНИЦЕФ. Одлуката да се отворат училиштата за учење во живо е одлука на владата. Свесни сме дека оваа одлука се разгледува во контекстот на епидемиолошката ситуација со COVID-19 и се поголемото разбирање на ризиците. Но исто така мора да се земе во предвид влијанието од продолженото затворање на училиштата врз учењето и благосостојбата на децата. Затворањата на училиштата за физичка настава поради зголемена трансмисија на COVID-19 во заедницата не би требало да биде прва реакција, туку тоа би требало да следи, откако се исцрпени сите други алтернативи. Представниците на науката со критики за начинот на кој се менаџира образовниот процес за време на пандемија. Се е наопачки. Се прави скрининг на 8000 средношколци од 80000, дали се PCR денеска позитивни. Што е важно, дали се денеска или утре? Од тоа ништо нема да се заклучи. А не се прави тестови на антитела, во која гарантирам дека 80% ќе бидат позитивни на антитела кој проследи вирусот, што ќе бидеќи антителата траат со месеци и ќе може да се преземат мерки. Меѓутоа, се прави наопачки. И како тече времено, се повеќе наопачки и се заради тоа смртноста расте. Но со поинакво мислење доктор Мими Кимовска-Христова. Таа смета дека за безбедно одвивање на наставата, многу е важно да се прави скрининг со еднонеделни тестирања со брзи тестови. Сметам дека децата сите треба безусловно да се тестираат. Нека ги тестираат сами родители, нека дојдат ако немаат доверба. Тие се против секако голем дел од нив и против вакцинирањето на децата. Не знам дали се тие по-приоритетни во моментот од постарите луѓе, значи тие имаат секако предност. Да ги заштитиме нив, да ги заштитиме наставниците, оние кои што им продаваат. Значи три страни треба да на три страни треба да внимаваме, а децата пак да не го однесат вирусот дома. Е сега, да не се направи тој кластер во училницата, да сите брзо во изолација и наставничката и така натаму, мислам наставниците. Треба децата да бидат тестирани со брзи тестови кои што по моја знаење чинат многу малку, а ќе спасат многу. Докторите се плашат дека и физичката настава на децата може да донесе нов бран. Антони Новотни, професор на Медицинскиот факултет Скопје, вели дека наставата со физичко присуство во време на кулминација на бројот на новоинфицирани е опасен експеримент. Децата се жедни за социализација и требаше, и беше време. Но, од друга страна, апсолутно се слагам со вас дека ова пуштање сега на почетокот на школската година, кога во моментот кога пандемијата растеше, беше многу ризичен експеримент. Ако мене ме прашувате лично, јас би ја задржал онлайн наставата уште известен период, но сега кога веќе почнавме, Господ нека ни е на помош и да се надеваме дека ќе се најдат модуси како да нашите деца безбедно одат и се враќаат од училиште и биваат таму 4, 5, 6 часа колку
колку и да треба. Првата детска амбасада во светот Меѓаши побара наставата да започне онлайн барем до март. Председателот на амбасадата Драги Змијанац смета дека владата без да се консултира со мислењата на родителите и наставниците носи наметнати одлуки. Ја мислам дека мерките не треба да бидат избрзани. И ако јас лично се наоѓам во улога да донесувам вашна одлука, а без притоа да ги консултирам сите за кои ја донесувам одлуката и не се вклучени во таа одлука, ќе се чувствувам дека наложувам како треба, а не сум вклучен во консултативен процес и на тој начин ја превземам одговорност за сите последици што може да се случат. Значи, владата ако донесува вака одлука без да сноси одговорност и последици за она што може да се случи, тоа оди се на нивна адреса. И се надевам дека нема да дојде до експлозија и дека нема потреба да биде повикана на одговорност. Но пред да влезат во училниците, децата ќе треба повторно да ги стават маските. Дел од родителите не се согласуваат со ова и бараат да се укине задолжителноста во носењето маски, поради, како што велат, штетните последици од нив. Според Мими Кимовска Христова, педијатар, децата се дополнително изложени на ризик, бидејќи и не знаат како правилно да ги употребуваат, особено помалите. Веројатно сметаат, поготово на помалите деца, зошто? А затоа што тие деца најмалку знаат кога да стават, кога да израт маската и најмалку знаат како правилно да ја носат, ја допираат од сите страни, ја вадат, ја ставаат, тоа носи дополнителни ризици и, за COVID инфицирање нивно, но и понатаму и за други болести. Со значи, дека јас некаде ги одела на граница, кој што се по, по примери на другите земји, некаде од прилика 10 до 11 години според мене, е границата на која што може би децата не треба да носат маски. Ковид-пандемијата предизвика и големи психолошки ефекти кај децата. Тие беа изложени за прв пат на онлайн настава која имаше големи недостатоци и предизвика негативни ефекти. Потоа, дополнителни трауми беа предизвикани со носењето маски, со дистанцата што се бараше да ја држат од своите другарчиња, но и од самиот страф да не го пренесат вирусот дома. Во оној дел на психолошки ефекти, најпрвен кај учениците, значи, мислам дека многу по големо значење за децата беше почнувањето со физичко присуство, токму заради тој момент на социализација, комуникација, што им недостасуваше. Во делот на носење маски, сметам дека институциите, училиштата се вели установи кои што ги почитуваа протоколите и дека тој дел во голема мера се почитуваа маските во училиштата, што не е нели случај кај сите деца надвор од училиштата. Сакам да нели да спомнам дека голем број од деца имаше чувство на страв, на анксиозност да не пренесат болест дома. И дека нивните родители кои што се со различни здравствени состојби, психолошки ефекти нема да има само кај децата. Ваквите негативни последици по менталното здравје се очекува да се појават и кај здравствените работници. Морам да истакнам и некои бројки кои што уште на самиот почеток на пандемијата ги дадоа истражувањето во Кина, каде што почна, вела дека дури над 70% од здравствените работници имаат симптоми на посттравматско стресно расстройство, соочувајќи се со овој хроничен стрес на пандемијата. Инаку Светската здравствена организација соопшти дека нивните очекувања се дека повеќе од половина жители на Европа ќе се заразат со омикрон сојот на коронавирусот во следните два месеца. Од регионот, Србија и Бугарија, исто како и Македонија, деновиве ги бележат своите рекорди во бројот на ново заразени во овој нов бран од коронавирусот.